Општина Кочани денеска одбележа 114 години од загинувањето на револуционерот од Илинденската епопеја Никола Карев во близина на селото Рајчани во местото викано Свиланово. Најнапред на споменикот на Никола Карев кај село Тркање беше положено свежо цвеќе од страна на Советот на општината и градоначалникот на општина Кочани и претставници од општина Чешиново Облешево, потоа претставници на двете водечки политички партии, на боречката организација и на основното училиште кое го носи неговото име. На одбележувањето на спомен обележјето во Свиланово настапија учениците од основното училиште Никола Карев со рецитал посветен на патронот Никола Карев, пошто делегациите положија свежо цвеќе и се поклонија пред спомен обележјето. Делегацијата од Крушево денеска не присуствуваше на одбележувањето на годишнината и покрај претходната најава, а изостана и освртот на боречката организација за животот и делото на Карев.